Вака, денеска завршуваме со обуката, практична обука за испумпување вода на тешко пристапни терени, на шумски појаси, на кои се над општина Струмица и населените места. Имајќи го искуството од ланската година, имаме за среќа оваа година да ни бидат гости од асоцијацијата Working Together, а предходно имавме разговори преку француската амбасада и ни дојде во прилог тие искуства што ни донесува опрема за да исцрпиме нови искуства и знаење да ги примениме практично за справување со прецесу шумски пожари. Искуството е огромно, не дека струмичките пожарникари или другите пожарникари во Република Македонија немаат искуство, меѓутоа секое ново знаење и секое ново искуство од другите држави е добродојдено и секако и новата опрема која што имаат. Би сакал да се заблагодарам пред се на Француската амбасада и на мисијата Working Together, кои што ни беа гости овие денови и се стекнавме со многу практични знаење и искуства кои што би сакал само да ги применуваме на вакви едукативни средби, отколку да бидат со практични примери, како што беше ланската година, за која што за жал имаше и трагични последици. Je suis Laurent Rouillon, le président de l'association Working Together France. Nous sommes des sapeurs-pompiers venus aider nos amis sapeurs-pompiers macédoniens à lutter contre les feux de forêt en Macédoine. Јас се викам Лорен Рујон, јас сум пожарникар од Франција и претседател на Сдруженијето Working Together и дојдовме овде за да ги помогнеме пожарникарите во Македонија. Nous venons de réaliser un exercice pratique sur le terrain avec les pompiers de Strumica, qui consistait à amener l'eau depuis le lac jusqu'à une distance très éloignée dans la forêt, en la stockant dans des citernes souples. И ние тука реализиравме една техника на носење на вода од езеро па до тешко пристапни предели, планински предели, која прво ја стокиравме во резервоари, преносливи резервоари и потоа ја носевме до тешко пристапните терени. Pour conclure, nous sommes très contents de pouvoir échanger nos techniques professionnelles dans le domaine de la lutte contre les feux de forêt entre les Français et les Macédoniens. И да заклучам, ние имавме можност да ги размениме техниките и знањата помеѓу пожарникарите од Струмица и ние како пожарникари од Франција и да научиме и ние нешто. Во јануари месец имавме во француска амбасада работен состанок каде што се договоривме дека ќе започнеме со обука за носење на големо количество вода на тешко пристапни терени, користејќи ги и нашата опрема која имаме тука во Македонија, но и новата опрема која Сдруженијето Working Together ја донесе тука. На тој состанок одлучивме дека ќе започне прво Прилеп. Прилеп имавме 3 дена обука, потоа бевме тука во Струмица, извршивме исто така 3 дена обука, каде што пожарникарите кои мора да ги пофалиме работеа дисциплинирано, работеа како што треба. Моите пријатели од Франција беа, нашите пријатели од Франција беа задоволни од тоа што се сработи и мислиме дека тоа што го видоа пожарникарите стварно големо искуство. Сакал да се благодарам на општина Струмица и на градоначалникот Зоран Заев за приемот што имавме, значи бевме многу добро примени овде и стварно сме задоволни од самиот пречек кој го добивме. Тука денес, значи вие ќе видите како ја разработивме таа техника која веќе неколку години во соработка со пожарникарите од Битола ја разработивме. И кој е единствениот начин, т.е. кој е најдобриот начин да се спроведи големо количество на вода на тешко пристапни терени. Денес ќе видите опремата која заедно со опремата веќе што постои кај нас низ Македонија, се и опремата од Франција која донесовме, како ќе се користи. Потоа таа опрема која ќе видите ќе биде донирана во Центарот за обука за пожарникари во Битола, каде што сите пожарникари од цела Македонија ќе можат да дојдат да се обучуваат или по барање ние да одиме таму и да ги обучуваме. Едноставно сакаме да му покажеме значи на сите пожарникари во Македонија дека има други техники кои се многу прикладни за нашите терени и кои многу можат да ни се најдат.